Изминативе денови, кога беше презентиран извештајот на Европската комисија за напредокот на Република Македонија, во повеќе наврати и од високите европски представници, и од домашната јавност, беше нагласена поентата дека Македонија се врати на вистинскиот пат. Се согласувам со констатацијата дека се вративме на европскиот пат. Во Македонија, по долги години на изолација и безнадежност, се врати надешта, се врати перспективата. Се покажа дека можеме, дека имаме шанса во оваа наша држава да изградиме демократско, просперитетно и економски развиено општество. Македонија од држава со длабока политичка криза стана држава во која што постои јасна политичка волја за напредок. Ово е исклучително позитивен извештај. Објективно го оценува трудот и напорите што парламентарното мнозинство и владата на Република Македонија ги вложија во изминативе 10 месеци за Македонија да ја вратат на европската патека. Секако, за тоа со одветен придонес имаше и опозицијата, која што покажа конструктивност и соработуваше со нас за клучните реформски прашања. Но она што сакам да го потенцирам или да го нагласам во денешно мое обраќање е дека на овој извештај мораме да гледаме како на почеток на сериозни процеси, на сериозна посветеност и одлучност доколку на вистина сакаме работата да ја завршиме до крај. Не смееме да дозволиме еуфоријата и задоволството од тоа што Македонија конечно доби признање дека е на вистинскиот пат, да го заборавиме темпото кое што ни е необходно, доколку сакаме во скоро време да видиме конкретни резултати. Не толку да лечното минато покаже дека многу лесно може да се скршне од вистинскиот пат и со ретроградни процеси да се застрани и да се уништи се она што беше постигнато во насока на приближување на Република Македонија кон Европската Унија. Опозицијата е во право кога вели дека предходно сме имале позитивни извештаи од Европската комисија. Точно е, 2006, во 2007, во 2008 година, ние како држава добивавме добри оценки за напредокот на Македонија. Но, со лошо владење и непромислени политики, да место додиме напред, За 10 години, ние се вративме десеттина, ако не и повеќе години, на-назад и подалеку од Европската Унија. Станавме заробена држава, препознатлива по неправда, злоупотреби на власта, монтирани судски случаи, поклопени институции, корупција во медиумите и така натаму. Овој извештај во основа ни е втора шанса. Но верувајте, а јас верувам и последна, ако на вистина сакаме да си ја зачуваме државата. Првата шанса ја прокоцкавме, а трета ќе немаме. Затоа што Македонија веќе нема време за чекање, и немаме веќе ниту еден ден за губење. Моите деца, вашите деца, целата младина, буквално е со една нога надвор од државата и тоа не ни остава никаква комфорна зона. И затоа мораме брзо да действуваме. Тоа им го должиме на нашите деца, кои предолго беа заробени во безперспективноста и безнадежноста на общество, поради што подобар живот побара и се уште бараат надвор од границите на Македонија, далеку од нас и од нашите домови. Високите европски представници со право констатира дека не чека долг процес на рехабилитација. Факт е дека ќе треба да поминат повеќе години за поправање на штетите, што ги предизвика лошите и непромислени политики. Од тука Структурните реформи што не очекуваат мора да бидат темелни и правилно конципирани, за истовремено да овозможат брз напредок и осогласување со Европската легислатива. Само со вистинска стратегија, со долгорочно планирање и действување повеќе чекори однапред, ќе го забрзаме приближувањето кон и полноправното членство во Европската Унија. Токму поради тоа очекувам и опозицијата активно и конструктивно да биде вклучена во сите процеси. Ние покажавме дека сме отворени за соработка, дека сакаме да изградиме инклузивно општество кое ќе стави крај на поделбите по сите основи, крај на омразата, на одмаздата, на фобиите. Верувам дека опозицијата ќе ја препознае сериозноста на моментот и ќе учествува во градењето на едно здраво демократско општество. Од преземањето на власта пред 10 и пол месеци, владата покажа сериозен и искрен пристав за надминување на најгорливиот проблем со кој се сочува Македонија, а тоа е решавање на спорот со Грција, односно на проблемот што нашиот јужен сосед го има со уставното име на нашата држава. Од чие надминување пак зависи нашето зашленување во НАТО Алијансата, како и почетокот на преговорите со Европската Унија. Сведоци сме дека меѓу двете држави постојат интензивни преговори, но се уште е неизвестно дали ќе има решение за конечно да биде отстранета клучната пречка во нашиот евроатлански интегративен процес. Но, ова прашање не треба да ги ограничи или забави нашите напори да изградиме стабилно, демократско и просперитетно обштество. Реформите што ги спроведуваме и што треба да ги реализираме во наредниот период се првенствено во наш интерес. Нам ни треба обштество во кое се почитуваат сите демократски и европски принципи. Обштество кое нуди правда, перспектива, економски напредок, развој и повикцок стандард за граѓаните. Едно обштество за сите. И колку побрзо успееме во нашата намера да изградиме такво стабилно, рамноправно и здраво обштество, толку по абсурден и по неаргументиран ке стане и овој проблем со името. Да ви кажам искрено, И ние, но посебно нашите деца, заслуживме да поживееме во една обична, нормална и цивилизирана Европска држава, без притоа да мораме да се изселуваме од нашата држава. Во држава каде што секојдневно ке важат, ке се практикуваат и ке се применуваат универзалните човекови права и цивилизацијски, демократски вредности и достигнувања. Овде. Γονάσιο τα Μακεδονία.